Професоре, како вие како иден претседател би помогнале во развојот на спортот? Претседателот ги претставува сите. Мора да наоѓа време за успешните, да ги промовира и да бидат тие пример за другите. Владата е таа што ги гради салите, создава услови. Претседателот може да најде начин преку стипендии, преку фондови, преку странски донации кои доаѓаат, да ги насочи тие за најуспешните спортисти. Сакам да претставуваме нашата земја како Република Македонија. Секој од вас кога иде надвор, што се чувствува? Тогаш ја осеќаш Македонија, бидејќи треба да си горд дека си македонец. Вие сте генерации родени у слободна и независна Македонија. Нас ни треба Европа, бидејќи имаме луѓе кои можат на ниво на Европа да покажат дека се на ист ранг, да покажеме дека имаме играчи за таков простор. За еден тим неопходно е соработка и единство. Сите институции во државата треба да функционираат со полн капацитет. Меѓу нив да има соработка за заедничко добро. Внатре во државата треба да сме единствени. Тука е моќта на една држава. Иако сме мала земја, меѓутоа можеме да покажеме дека во секоја сфера имаме шампиони. Имам две пораки до сите млади луѓе во Македонија. Знаењето е она што ги ослободува луѓето од предрасуди и стравови. Духовно слободни луѓе може да градат, а не да рушат. На Македонија требаат млади образовани луѓе. Затоа образувајте се. А ние ќе успееме да го срушиме Шенгенскиот зид и вие да бидете слободни. Ние заслужуваме слободата во Македонија. Македонија! Ѓорѓе Иванов за претседател. Еден за сите.